Здраво дечки, ова позади мене е новиот Fiat 600 автомобилот кој што искрено ни е потребен и она што го бараме. Ке си кажете, зашто така кажеш Кирил, бидејќи Fiat 600 е автомобилот кој што изгледа фантастично дизајнерски, односно ова е истиот концепт од Fiat 500, оригиналното фикјуле, нели? И она што е интересното кај него Fiat 600 е големеност, односно поголемата практичност, бидејќи денес нели е популарно да сакаме SUV и кросовери и Fiat 600 е токму тоа. Една кросоверска изведба од Fiat 500 е конкретно денес, бидејќи Fiat 500 е електрично возило и нуди подобра практичност, подобра прегледност, а истиот фрајерлук во поглед на дизајнот. Fiat 600 за мене е стварно еден прав шмекер и кога го видов првиот пат во салон, реков дека тоа е таа. Ова ќе биде шмекер кој што ќе привлекува многу внимание на улица и токму и така и во моментот на улица привлекува страшно многу внимание. Јас сум огромен фан, знаете, за дизајнот на фикјуле, бидејќи дома си имам едно фикјуле, но оваа нова генерација на Fiat и конкретно Fiat 600 тука изгледа стварно многу убаво, го погодиле дизајнот, апсолутно ми се допаѓаат сите елементи кои што потсетуваат на оригиналната Fiat 500 и напред и позади и со сите детали 600 кои што ги има насекаде во поглед на дизајнот, стварно за мене го погодиле. Но не е само тука надвор, така е и внатре. Да бидам искрен, многу ми се допаѓа и самиот интериер, иако гледам некои сличности, пример со Авенџерот, бидејќи нормално Fiat 600 ја дели истата платформа со сите нивни модели од истата групација, меѓу кои Jeep Avenger, но не би се осврнал толку многу на тоа, бидејќи сано Fiat 600 си има свој белег тука внатре, како што има така и надвор, така и тука внатре, многу детали кои што го испишуваат Fiat 600, како што е тука на седиштата, и со 600, и со буквите Fiat на самите седишта, но исто така има и неколку детали напред на маската, на воланот, стварно многу убав интериер, многу потсетува дека е сепак Fiat и е моделот 500 инспириран, со сите елементи внатре, но исто така многу ми се допаѓа и самата негова практичност и функционалност. Односно имаме 1 милион остави кои што се практични. Тука е една остава во овој дел тука под копчињата од климауредот. Тука огромна остава каде што имаме и бежичен полнач, но и уште една дополнителна остава која што не знам зашто можете да искористите, бидејќи стварно многу голема и многу практична. 2 USB порта, 12 волтен приклучок за струја, но исто така тука во поднапредното ниво доаѓа едно како покривка која што се отвара многу интересно како држач за лаптоп. Дополнително тука имаме простор за шишиња кој што можете да го прилагодувате просторот со овие прегради тука полево или подесно како ви одговара, и плюс наслонот за раката може да се движи напред назад онака како што вас ви одговара. Плюс во вратите имаме убави остави, но исто така мора да пофалам што не често ми се случува оваа фиока тука кај сувозачот кој што е прилично длабока. Во поглед на материјалите има искористеност и на малку подцврста пластика во одредени сегменти, но е убаво и квалитетно сработено и во ниту еден момент не почувствував јас потреба дека имам барање да биде малку помеко, да биде поквалитетно. Убаво, квалитетно, се е сработено, не крцка, не мрда, убаво, стварно. Сега во поглед на функционалност, како што кажав, овие копчиња се тука од климауредот и ми се допаѓа што се вака оставени, бидејќи кога имате потреба лесно да стигнете и брзо да стигнете до нешто од климауредот, само си кликате и стигате до нив. Овде имаме 7-инчен инфозабавен екран кој што е стварно фантастичен, многу добра респонзивност, многу добра графика. Јас немам никакви негативни коментари за овој екран, бидејќи стварно функционира фантастично. За него имаме тука и неколку шорткат копчиња кои што можете ги искористите за да стигнете брзо и лесно до било што и да ви е потребно. Единствена критика имам тоа што во овој пакет немам паркинг камера, а ми е потребна за паркирање, бидејќи стварно не би сакал овој убав дизајн да го оштетам некаде на паркинг.
Тоа е за тука предниот дел. Да, уште само мора да напоменам дека тука доле го поставиле менувачот, автоматскиот менувач кој што е со копчиња. Мислам дека можеле малце поинаку да го осмислат овој детал во поглед на практичност, инаку во поглед на дизајн изгледа и тоа интересно. Сега ќе се префрлам позади за да видиме дали, како што кажав надвор, дека Fiat 600 е баш она што ни треба поради практичност и зголемената форма. Да, дефинитивно, она што го направиле и она што го кажав е токму така. Fiat 600 како зголемена 500 и попрактична дефинитивно е тоа што ни треба, бидејќи тука на задниот дел немам нешто преголем простор реално за колениците, но имам доволно да се спастрам и да ги ставам нозете под седиште, иако ова е предното возачко седиште наместено нели според моите потреби и повторно имам доволно простор, сепак е предвидено овде дека ќе седат малку помали луѓе, затоа пак ќе кажам дека има доволно простор, дури и сега за мене да се чувствам лагодно, ми се допаѓа бидејќи имам голем простор над главата и се чувствам убаво и комфортно, а од друга страна ми се допаѓа па што и вака странично имам доволно простор да седам и да се чувствам комотно. Ако седиме тука четворица, ако седиме 5 души, тогаш веќе ќе има проблем, да кажам, бидејќи на средниот дел имаме тунел кој што не е така широк, но е на каскади, лево и десно има уште две мали, да ги кажам, делови од тунелот, кои што за нозете ќе предизвикуваат проблем за тој што ќе седи во средина, бидејќи ќе ги истиснуваат другите двајца патници лево или десно. Но од друга страна, овде имаме USB порт, што е супер, бидејќи децата тука позади нема да кенкаат кога ќе играат нешто на телефонот. Ми фали искрено еден наслон за раката тука на средина, за да можам буквално да уживам многу подолго на патување, но е многу комфортно, многу практично, така да Fiat со ова што го направиле со Fiat 600 е стварно одличен потек. Сега конкретно за багажниот простор нуди 360 литри багажен капацитет, што е стварно супер и сосема доволно за овој тип на возило. Можете се спакувате, можете да ставите поголеми куфери и она што ми се допаѓа што има опција да си ставите една даска тука погоре, ако мислам дека ако се нарачи или во дополнителното ниво, не сум сигурен, но одоздолу имаме простор за големо резервно тркало, што е супер, бидејќи тоа ќе ви биде доста попрактично. Куки за качалки, моите омилени, некои ситни остави од страна кои што можете дополнително да ги искористите и нема преголема длапка од ивицата на браникот, што значи дека го леснува товарањето и стоварањето на потежок багаж. Така да многу добро направиле во овој попрактичниот елемент. Сега ќе почнем да го возиме за да видам дали и таму успеале Fiat да постигнат она што го бараме со овој тип на возила. Околу перформансите на Fiat 600 станува збор за 1,2 3 цилиндра турбобензински мотор, mild hybrid со 6-степен автоматски менувач, како што видовме и тука на овие копчиња дека автоматски менувач. Во глобала, како цел пакет, стварно функционира многу добро. Цело во ова подвози, да го кажам, и перформанси сме ги виделе до сега и претходно во нормално други модели од истата групација, кај што е и Fiat, пример Jeep Avenger, Opel Mokka и така натаму, сега да не набројувам. Стварно убави перформанси. Секој пат кога станува збор за овој тип на пакет, сум го фалил до сега, бидејќи стварно 1-2-3 цилиндра, као 3 цилиндра воопшто не се чувствува дека се 3 цилиндра, ниту по вибрација, ниту по звук внатре, ниту пак по перформанси. Стварно збор за еден убав еластичен мотор кој што ви овозможува убави перформанси, сепак произведуваат тука во овој пакет 136 конски сили. Тие 136 конски сили се сосема доволни за било што за она што е наменето ова возило. Односно, да го натоварате со четворица и да тргнете на пат, ќе немате никакви проблеми. Автоматскиот менувач е стварно фантастичен, убаво, нежно, елегантно ги менува брзините. Немате никаква потреба од повеќе перформанси. Ама јас до сега немам почувствувано потреба ниту тука во Fiat 600, ниту во другата конкуренција од истата групација. И сега ќе се каже, да,
делат иста платформа, но има многу разлика. Тука во Fiat 600 е стварно многу меко, многу комфортно, многу баш онака кој што очекувате за Fiat 600 да вози, и така и управо и така и вози многу елегантно, многу меко, многу комфортно, многу лесно се вози, ама јас се изненадив колку многу лесно седнувате зад волан и вие возите како да сте се дружеле години и години назад. Многу добар фидбек зад волан добивате, имате убава контрола над возилото, убава контрола над воланот, секој пат знаете што се случува со тркалата, секој пат знаете што се случува со целото возило. Само една убава вожња, опуштена, елегантна, баш онака како што очекувам од Fiat 600 и онака како што и треба да биде. И сега не ми се допаѓа тоа што го кажав со поставеноста на менувачот, убаво и се, интересно е, може да кажам, но кога станува збор за градско урбано возење, кај што имате повеќе потреба од различни маневри напред-назад, во тој случај малку се истегнувате повеќе за да достигнете до која насока од менувачот сакате да искористите. И друга работа што ми фали тука конкретно во оваа опрема е копче за Auto Hold. Auto Hold гледам дека се можам да го активирам тука преку темпоматот, кога некој пат знам да возам во урбани средини до, пример, да се лимитирам до 50 км на час, и во тој случај кога ќе застанам, кога ќе стиснам ОК, мене ми дава Auto Hold. Од друга страна, немаме опција тука за да се одбереме различни драйв мода, но сосема доволно и ова што го нуди, бидејќи кога сакате да забрзате малку понагло, само притискате на педалата за газ, он автоматски тука и со хибридниот режим си помага и ги добивате тие перформанси што ви се потребни. Така да, ако го нема ова копче тука доле, не е страшно, бидејќи доволно добро и сам си ги менува режимите. Сега, кога спомна веќе околу електрифицираниот режим, станува збор за mild хибрид, кажува дека е mild хибрид, ама јас секој пат кога станува збор за овој погон, кажам дека ова е многу повеќе од mild хибрид. Имате опција, буквално се чувствам како еден класичен хибрид автомобил, кој што имате опција да извозите на струја, да поминете одредени километри само на струја, и тоа е фантастично, бидејќи потрошувачката драстично се намалува. Во моментов ми изнесува 6,5 литри, што е супер, значи стварно супер, 6,3, извинете, сум спуштил малку повеќе, што е стварно супер. Ваква бројка е потребна и ваква бројка очекуваме кај едно вакво возило, особено возило кој што најчесто ќе се вози во урбаните средини. И затоа кажав на почеток дека меѓу сите големини, тука и со перформансите и со начинот како вози Fiat 600, ова е тоа што ни треба, ова е тоа што го бараме. Ваква убава вожња, мека, опуштена, лесна за користење, лесно за возење, лесно за учење. Од друга страна, добри перформанси, добра цена, 24.000 евра, односно точната цена тука веќе гледате и акциска и редовна, што стварно Fiat 600 за мене е тоа што ни треба, тоа што го бараме. Ке се навратам повторно на менувачот малку. Интересно е што имаме мануел мод, односно преку овие лопатки тука зад воланот можете да се почувствувате малце поавантуристички, поинтересно, поспортски, бидејќи можете да ги менувате брзините од тука и да го почувствувате возилото малку по блиско до вас, што е убаво, бидејќи стварно добро функционира менувачот, морам да го пофалам овој сегмент. И исто така многу ми се допаѓа и самата позиција, бидејќи седам малку повисоко, имам одлична прегледност, би дал замерка малку позади, бидејќи таму на тој дел е малку позатворено, и исто така тука ми се прави една поголема црна дупка, бидејќи со столбот и ретровизорот добивам еден непрегледен дел, но имам убава поставеност на предното стакло и на страничните стакла, што едноставно ми овозможува па да немам потешкоти околу таа црна дупка, да кажам. Така да убаво прегледно возило, убаво се вози, ми се допаѓа што вака малку повисоко седам, го добивам тој измеѓу сегмент, ниту SUV, ниту пак хетчбек,
имам чувство на хетчбек дека возам, а одлична прегледност како во SUV, така да многу добро за Fiat 600, многу добра вожња. Тука би завршил со Fiat 600, направете subscribe ако немате, нормално лайк и коментар, чекам да видам доле што мислите вие за Fiat 600 и се гледаме наскоро со ново видео, нешто слично можеби како ова, што сакате слободно пишете во коментар. Чао!